правилно донесениот министер за внатрешни работи од Европската Унија и од Америка, кој што влезе и седна на фотеља која не му припаѓаше. Јас ќе го прашам, ако има потсвест, ако му работи малиот мозок, и да си речи: „Чекајте бе, јас ова не го заслужив“, сами едноставно треба да си кажи: „Јас сега давам оставка.“ И треба или да ги извршува работите како што треба за македонскиот народ, или треба да си кажи дека јас насилно овде, народе, бев донесен и ќе си дадам оставка. Бидејќи народот мене не ме избра, насилно ме донесоа овдека, мојата чест и моето лице не ми дава да извршувам повеќе оваа функција. Од него тоа се бара, од цел македонски народ. Тие дојдоа да разрушуваат, а ништо не изградија. Така е. Ништо не изградија како нивните татковци и дедовци, кои што и го уништија целата индустрија во Македонија, сите фабрики. Залади ме, мамо, многу почна. А не доаѓа никој, само ние сме. Ние сите. Толку, ќе им речам у телевизија, уште сега и доста. Па толку нема веќе. Не, бе, какво завршување? Ви го оставим. Тоа е карнавал држава. А, јако. Браво, браво. Петре Алфијански го снимам, ама тоа што е тетов, да. И го. Петре, тешко сврза сложена реченица.